Стани, синко, ајде, разбуди се, бре. Ајде, леле, петлите од кога пропеа. Стани, ајде, работа те чека. Сине! Ајде, синко, стани, ајде. Абе, станува, е! Ре, мајко, остави ме да спијам, жити Господ, не буди ме. Колку убав сон си сонив. Остави ме да го досонувам. Ајде, чедо, ајде. Пак ке дојде ноќ, ке заспиеш, ке си го досонуваш сонот. Пак. Ама вако сон не се сонува два пати, мајко. Колку беше убав. Толку беше убав, што се вели како на сон. Е. Ајде, кажи на мајка, што со ни толку убаво? Бев на нива и... Не, не. Не кажувам оти како се вели, ако кажам, може сонот да не се оствари. Ова беше убав сон. Толку беше убав, што не сакам да е сон. Туку вистина. Е, ако е така, синко, сонот да ти стане вистина. А сега вистината е дека ти задоцни на работа. Ајде станувај. Земи си го торбето со јадење и патот под нозе. Отвори ги очите. Погледни. Thank you.
Ajde, zdravo živo, krče. Ore, dete, vrati se vamo. Vrati se vamo. Dobro bre, krče, ne ti je stran vaka da me odminuvaš i da ne me odpozdravuvaš. Već znaš ko će kažem na majka ti, pust da će te napre, a? Dobar den, Čičko Pavle. Šo ti je be? Šo si taka zaduman? Da ne, nešto te mači? Šubav, sun si suniv. Aj, pa u vode? A šo suni? Ne suniv, ja vidio carskata kjerka. Što reče be si ja vidio carskata, na sun? A? Na sun ja vide? Ne, da. Ne znam, ama ja vidio. Na sun ili na ja? Krče be, krče! Šo se zgršava kada je teo? Aj Bog, da čuvaj da brani, pre. Ajde, sinko, ajde! Ajde, stani! Budem si, a? E, taka treba. Taka, koga će se razbudi denot i ti da si bude. Budem su, majko. Aman, besinko. Što maka imaš ti na ovije godini, pa son da ne te feće, a? Hvala mu na Boga. Ne sme gladni. Ne sme bolni. E, što ti je? Kje ti kažem, a možeš te siga da znaješ deka ne možeš da me premisliš u ova što sam go naumila. Od ova što go kaže i kako go kaže, duri sega znam deka treba da te premislam. Deka treba da te zapram. Znam, što veliš, nemoj da me premisluvaš. Ajde zboruvaj, ajde kaži. Голем мерак имам по една девојка, мајко. Тоа ли било маката? Е, синко. Та мака е многу убава. Многу убава. Кажи која е. Ја знам ли? Кажи која е. Че оди ми ке ја побараме? Е, да беше тоа колесно, немаше да седам без пиење и сон да не ме фаќа. Не знам дали да ти кажам. Ја сакам царската ќерка, мајко. Што ти е тебе? Ти си не токму бе. Ја сакаш царевата ќерка? Ќе одам кај царот, мајко. И ќе барам да ме стори зет за неговата убава ќерка. Леле. Еде, не ме гледај сега како да сум не токму. А како да те гледам кога си не токму? Ќе оде у кај царот да ја бара царевата керка. Зет! Синко, што ти е тебе? Тебе некој магија те има направено. Магија. Магија ми направи царската керка, мајко. Вчера вечер ја видов насон. А утро ја видов најаве. Молчев. Мислев и... Ај. И смисли да одиш кај царот? Смисли будалаштина? Ајде, оди. Донеси ми ја најубавата облека што имам. Леле. Да се дотерам. Леле. Ќе одам кај царот и... Леле. Ако сака нека лета и главата, нека лета. Леле. Ќе одам и ќе ја бар. Леле, Господи, смилувај се, Господи, дотерај му го умот, о, Господи! А
gledam i ne znam da li da se lutam ili da se smijam. Od prvo se lutem, ama sjetno od kako razmislim, malko mi dojde i smešno. Ti dojde, demek, da je zemeš carskata kerka, ne li? Ame, sakaš da kažeš da je zemeš carskata kerka i da je odvedeš. Ama ti nema kada da je odvedeš. To znači, deka, sakaš da ostaneš tuka, taka li be? Taka je. Taka je, čestiti care. Eve, karaj me. Tepaj me, otepaj me, ako sakaš, šo sakaš, praj mi. Ama ja znam. Znam deka ta je mojata sudbina zatoa što mi dojde nason. Eve, ja sega se vjunačiv, se prežaliv i dojdov. Ti, junaštvoto, trebalo da go ostaviš pred carskite porti. Ako sakaš da se vratiš so glavata na ramenici, vednaš da si odiš. Razbra? Nečestiti, care. Sve dodeka ne mi ja dadeš, nema da si odam. Slušaj, nemoj da go izgubam trpenije to, dete. Jaz denes se razbudiv raspoložen, zato stojiš pred mene. Ako sakaš da saboravam jaz, će zaboraviš i ti na carskata kerka i vednaš ke si odiš. Rekov, čestiti care, nema da zaboravam. Nema. Eve, ako ne mi ja dadeš neja, što ke mi je mene životot, ne možem da živeam bez neja. Slušaj, momče. Абе, не ми се верува, оти го правам ова што го правам. Ајде вака ќе направиме. Јас ќе ти дадам да направиш три нешта. Ако ги направиш тие нешта, ќе ти ја дадам царската керка. Ама ако не ги направиш, знаеш што те чека? Знам. Знам, честити царе. Сега и среќата и несреќата се во моји раце. Ајде. Кажи што треба да направам. Прво, сакам да го симнеш сонцето пред мене, ама да не ме изгори. Второ, да ми го донесеш она што е најважно на светот. И трето, да го нараниш сето моје царство. Бидува? Ти... Си решил да ме погубиш величество. Кај најде да ги бараш овие работи од мене? И кажав, ме разбра, за три дена да дојдеш и да ми кажеш. А сега, ајде, можеш да си одиш. За три дена. Честити царе, со ова што ми го кажа јас, да не чекам, ами да земам самиот и да се отепам. Е, па сега... Три дена. Оф! Синко, ако чекаш ум од мене, нема да го добиеш. Не знам што е тоа. Не. Тој бара од тебе нешто кога ќе го направиш, а тоа може да биде и така и вака. И како и да го направиш, нема да го погодиш. Синко, тој решил тебе да те погуби. Не знам. Не знам што да правам. Што да му одговорам. Е, како можело да се симне сонцето од небото? А згора на тоа и да не се изгори. Ти мене, ако ме послушаш, ќе си го фатиш патот. Ќе побегнеш од овде далеку. И знаеш што? Да побегнеш и да се сокриеш во најтесната дупка да се сокриеш. Не. Не за тоа што тој тоа и го сака. Што мислиш ти? Нему му е дојдено до мојата глава. Тој сака да избегам некаде, да се витосам и никогаш повеќе да не ме види. Па тоа го сака. Затоа е чувал керка му. Тебе, сиромав да ти ја дајте. Мајко, ај доста. Мислиш тоа што ми го кажуваш, јас не го знам. Ама не. Сум решил дека нема никаде да бегам и нема да бегам за тоа што сакам да ја земам таа што ја љубам. А ќе ја земам. Ќе ја земам за тоа што знам дека таа ми е пишана.
Не знам како, ама... Не знаеш. Не. Гледам јас дека тебе умот не ти иде. Бегај, бе, синко, бегај! Бегај додека имаш време! Се што требаше напишав. Ја знам се што намислил татко и затоа ги знам одговорите на прашањата. Го знаеш, момчето? Го знам. Завчера беше кај царот. Тоа е истото момче што го видовме кога бивме на прошетка. Тоа е, нели? А знаеш каде живее? Знам. Знам и од кое место и каде му е куќата. Се знам. Ако е така, оди веднаш однеси му го писмово. Затоа што утре ќе биде доцна, може би ќе се исплаши и ќе побегне. А јас толку многу го засакав и сакам да остане со мене. Веднаш ќе тргнам. Ако треба, ќе трчам дотаму. Само да не ти се расипе среќата. Хајде. Нема да го закопам. Кога го видов таму во полето, кога ме погледна, знаев дека ќе дојде по мене. Добар ден, момче. Добар ден. А мене веќе и денот, и ноќта, а и животот ми завршиле. Може нема да биде така како што мислиш ти? Еве, јас дојдов да ти го донесам писмово од царевата ќерка. Повели. Ова писмо за мене? За тебе, за тебе. Што пишува? Јас тоа не го знам. Писмово е за тебе и ти треба да си го прочиташ. А, да. Јас треба да го прочитам. Јас треба веднаш да тргнам. Да ја кажам на принцесата дека сум ја завршила работата. Ајде ти, седи ми со здравје. Со здравје и Господ нека е со тебе. Момче. Не знам како ти е името и не знам кој си од каде си. Само знам дека срцето ми се трепери кога те видов, таму на нивата. Скришом го слушнав разговорот што го имаше со татко и знам како да ти помогнам и да те спасам. Кога ќе дојдеш, вака ќе му кажеш. Ќе земаш една... Мајко! Мајко, ми пиша! Ми пиша! Писмо! Ми пиша! Кој? Кој ти пиша? Што пишува овде? Какво писмо? Кој ти пиша? Кај царот, царот! Нема време да ти кажам, отидо! Ама за царот ти кажав јас! Отидо, отидо! Ама што пиш? Му кажав за царот! Отиде! Отиде! Писмо му пишал! Оф, леле, да беше татко му жив, немаше да го прави ова. Ама сама жена не слуша, бе, не слуша. Оф, леле. Те гледам и се чудам. Ја си мислам, ти фит фиделија фати, ама тебе изгледа не ти е ичмил живота, да? Ти, честити царе, рече, на третиот ден јас да дојдам. И еве, поминаа трите дена и јас дојдов. Царски збор назад не се враќа. Убаво што ме послуша и што дојде.
А уште погово ќе биде, ако ми одговориш на прашањата што ти ги поставив. Оти ако не ми одговориш, ко донесе ли сонцето да ми биде близо, а да не ми изгори, а? Го донесов, честити царе, го донесов. Еве, вода, која со сонцето ќе се погледне штука, тоа ќе блесне во тебе. А можам да ти оставам и тука, ти да си ставиш нозете во водата и да не ти изгори. А школ сум бе, браво бе момче, ти си бил многу мудар, не си бил будала. Од кај ти текна ова, бабе? Од твојата глава ти дојде или некој ти каже, а? Е, добро, ај сега тогаш да ми кажеш што е тоа нешто без кое што не може светот да постои. Еве го. Еве го, честити царе. Вода. Вода, честити царе. Без неа никој не може да преживее. Гледам и не ми се верува. Абе, кој ти каже за ова, кое што само јас го имам запишено во мојот тефтер, а? Мојот ум ми кажа, честити царе. Мислев и се досетив. А, браво бе. А третата работа, а? Знаеш за неа, ако знаеш и да не те прашувам. Кажи. Како ќе ги нараниш сите луѓе во мојата царствена, а? Еве, честити царе. Жито, нека им се подели на целиот народ. Нека го посеат, нека го ожнеат. И така ќе имаат жито да јадат и никој да не остане гладен. Така ли е, честити царе? Така е. Ти на вистина си бил умен, ако е се од твојата глава. И сега? И сега треба да ти ја дадам керката. Не да ти ја дадам керката. Треба тебе да те земам за зет. Дома зет. Оти некој треба да остане после мене умен како тебе, за да ја води царштината. Кирко, ела ваму. Иве сум, татко. Повели. Јас, Кирко, знам многу работи за кои вие мислите, оти не ги знам. Јас знам, оти ти, ова момче, го сакаш. Сакаш да се омажи за него, така ли е? Така е, татко. Епа тогаш, слушајте вамо. Ова момче, јас мислев, ќе побегне. Ама тој остана. Остана, оти тој те милува многу. А јас не треба да ви стојам на патот. Епа нека ви е со среќа. А ти, момче, викни ја мајка ти, да почнеме да каниме гости.